Денеска е третата работилница од проектот Македонска активна платформа за социјална инклузија на млади жени во општина Струмица. Овој проект го имплементира Институтот за економски стратегии и меѓународни односи Охрид од Скопје, заедно со Македонско женско лоби, тие ни се проектни партнери исто така од Скопје. Струмица е една од 18 општини каде што очекуваме да се изработи предлог локална стратегија за социјална инклузија на млади жени, на оние ранливи категории кои што низ претходните две работилници ги идентификуваа локалните чинители, и очекуваме оваа предлог локална стратегија нареднава година, година и пол да биде не само медиумски, сите луѓе да се запознаат со истата, туку и да биде имплементирана, бидејќи е важна поради тоа што сите локални чинители од општина Струмица учествуваат во предлагање на активности и мерки за надминување на идентификуваните проблеми. Така, во кои сегменти најмногу им е потребна помошта на младите и на жените? Низ 18 општини различни специфики дадоа во однос на конкретните проблеми, меѓутоа она што е заедничко за сите, можам да кажам, во однос на младите како проблеми се издвоија невработеноста, средното стручно образование и односот спрема пазарот на труд, потребите согласно истиот, а во однос на жените се истакнаа проблемите од типот на самохрани мајки, самохрани родители, жени жртви на семејно насилство и жени од рурални средини. Значи, предлозите се различни во зависност од општината каде што се адресира и исто така се спомна и лицата со посебни потреби, кои што ќе бидат дел и од предлог локалната стратегија на општина Струмица.